Во денешното издание на регионалните вести ќе гледате. Православните верници денес го одбележуваат празникот посветен на Мајката Божја и нејзините чуда, Источен петок Балаклија. Верниците од исламска вероисповед денеска го слават празникот Рамазан Байрам. Загина велосипедист вчера во Гостивар, во него удрил камион мешалка. Православните верници денес го одбележуваат празникот посветен на Мајката Божја и нејзините чуда, Источен петок Балаклија, кој секогаш се слави на првиот ден петок по празникот Великден. Празникот традиционално со едно црквие се одбележа во храмот Пресвета Богородица во Тетово. Централното одбележување на првиот петок по Христовото воскресение, Источен петок Балаклија, во Тетово се одржа во црквата Света Богородица. Со овој празник посветен на Пресвета Богородица и се оддава признание на Мајката Божја и се слават сите извори на вода во светот. Пред верниците со светата архиерејска литургија чиноначалствуваше митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф. Во денешка го празнуваме еден празник, спомен во чест на чудата кои се јавуваат на изворот во нејзина чест во денешен Истанбул. Источен петок Балаклија манастир во денешна Турција, Истанбул, кај што гледам дека некои, како што знам, дека биле на тој извор на Балаклија и ја почувствувале благодатта во тој манастир, покрај тој чудотворен извор, кај што многумина луѓе, кои што имале тешки искушенија, тешки маки, црпејќи од таа вода и мејќи со таа вода на источниот петок, се исцелувале и до ден денеска се исцелуваат согласно според нивната вера. А чуда се можни. Тоа знам дека сите сте го почувствувале и во денешно време. Онака како што имаме чудотворни икони на Пресвета Богородица, како што е Троеручица, како што е Богородица Лепавинска, како што е Богородица Каришка и така натаму, и така натаму. И сите ние пристапуваме кон тие икони со вера и според нашата вера Бог ќе направи чуда, но само треба да веруваме, бидејќи во Светото Писмо се вели се е според нашата вера, ако имаме вера колку синапово зрно и речеме нова планина, дигни се, префрли се море, тоа ќе се случи. Но сето тоа треба да го прифатиме со вера. Нека радоста на воскресението се уште не држи, но не само се, туку да знаете, мили мои, дека ако не воскреснеше Христос, залудна ќе беше нашата вера. Таа радост да не држи преку целиот наш живот. И доколку радоста ова воскресенска имаме секогаш и во текот на годината, нема да подпадјаме ни по некаква депресија, ниту некаква тага ќе не тишти, доколку знаеме и ја чувствуваме радоста на воскресението преку целата година. Имајте радости празници понатаму, а Пресветата Богородица, чиј спомен денес ќе празнуваме, нека биде наша молитвеница пред престолот на Севишниот Бог. Амин. Христос воскрес. Во текот на богослужбата верниците се поклонуваа пред иконата на Пресвета Богородица, оставајќи црвено великденско јајце. Одбележувањето на празникот во црквата, подигната во слава и чест на чудесата на Мајката Божја, започна уште вчера попладне, кога стотици верници пристигнаа во храмот Пресвета Богородица во Тетово, кој го чествуваше патрониот празник. Според традицијата, по богослужбата верниците остануваат во црковниот двор. Верниците од исламска вероисповед денеска го слават празникот Рамазан Байрам, кој се смета за еден од петте столбови на исламот и за празник за духовно и телесно прочистување. Рамазан Байрам доаѓа по едномесечниот строг пост, во кој верниците се воздржуваа од храна и пијалоци од зора до зајдисонце.
Во сите џамии и денеска наутро се служи утрински Байрам намаз. По повод празникот, честитка до верниците упати по главарот на ИВЗ рейсот Шакир Фетај. Како резултат на успешното завршување на благословениот месец Рамазан, утре дента наутро, верниците одат во џамиите за да го клањат намазот на Фитр Байрам, што е кронисување на сите наши молитви кои се извршуваат во овој месец. Значи, целиот умет и ние како негов составен дел со најголема радост го славиме Фитр Байрам. Во овие празнични денови раката на милосрдието се протека насекаде, бидејќи овој празник се е радост и среќа во нашите семејства и срца. Ја зајакнува човековата љубов, но во овие среќни денови Рамазанската школа не научи да не заборавиме нашите луѓе кои имаат потреба, сиромашните, сирачите, инвалидите, но и нашите исламски институции. Затоа, на крајот на Рамазан, давањето на Садакатул Фитр ни стана обврска, како што Божиот пратеник ни покажа дека со давањето на Садакатул Фитр го прочистуваме нашиот пост од прекумерни зборови. Браќа и сестри, драги верници, во овие денови на радоста на Фитр Байрам, со чисти срца, се обраќаме кон Всемошниот Алла да ни даде сила на верување, можност да се одвратиме од гревовите, храброст да простиме и да се помириме, да се насмееме со другите, да негуваме сегашна и уште посветла иднина, да создаваме подобри можности и услови во нашето општество за да го запреме трендот на економски миграции. Го молиме се моќниот Алла да им даде радост и надеж на срцата на сиромашните, луѓето со физички и духовни проблеми за денес и секогаш во животот, да бидеме среќни и радосни. Цените на зеленчукот и овошјето се високи и речиси да не се почитува никакво ограничување. Производителите велат дека целиот пристап за замазнување на цените е погрешен, бидејќи е речиси невозможно да се формира гранична цена за домашното производство, додека трае сезоната. Граѓаните пак се гневни и се чувствуваат измамено. Тезгите се полни со производи, но не и нивните паричници. До небо. Што да рече ви? Пензите помали, него цените на производи на земјоделиво. Ние не ги наоѓаме земјоделците криви, него трговците са. Најголими кривци са трговците. Што ни вика дека намалено е нешто? Што е намалено? Ништо не е намалено. 3 динара лебо што го намалиле. А ваму вика на поголемите им накачиле по 6000, а нас пензионери не качиле по 80 динари. Што не накачиле? Ништо не е. Катастрофа. За мене не е важно, ја сам сам, за мене, али за овој други. Поскупуќе велико, никој не пита кој шта е, разумеш? Скупо е, скупо е. Скапи, цените се многу скапи. А дали се почитува одлуката за замрзнување на цените? Не се почитува воопшто. И нешто е поскапо, а не да се почитува. Колку се доматите и краставиците? Па сега не видов, ама ми кажа ќерка ми вчера зела 100 кусур краставици. Многу се, исто и патлиѓоните со денари. Цени високи за према стандардот. Високи со цените. Дали се почитува ограничувањето на цената, например, со доматите, краставиците, или е повисока? Повисока е, драго, 100-120 динара краставици са, кило. Има и поискапо и ефтине, зависи која роба се продава. Велосипедист загина во сообраќајна несреќа во Гостивар. Едно лице почина вчера откако било прегазено од камион со мешалка за бетон.
според информациите на МВР, во 15 часот и 25 минути било пријавено дека во гостивар на Крстосница од улицата Белгичица со булеварот Гоце Делчев, товарно моторно возило МАН со гостиварски регистерски ознаки, управувано од 56-годишник од село Беловиште, удрило во велосипед управувано 72-годишник од село Чајле. На местото на несреќата починал велосипедистот, а смрт била констатирана од страна на лекар од итна медицинска помош. Извршен бил увид од јавен обвинител и увидна екипа од ОВР гостивар. Утре дошт, задутре сонце, од понеделник повторно нестабилно. Метеоролозите од Управата за хидрометеоролошки работи прогнозираат дека променливото време ќе се задржи во деновите што следуваат. Од утре па се до средината на следната седмица во поплодневните часови времето во Полошкиот регион ќе биде променливо облачно и нестабилно со пороен дожд и грмежи. Локално повремено ќе има и поинтензивни процеси во форма на невреме со засилен ветер. Утринската температура утре и сутрина во Тетово ќе се спушти до 4, а дневната ќе достигне до 18 степени. Повисоки утрински температури ќе има понеделник поради облачноста која што ќе има во текот на ноќта, а дневните ќе бидат некаде околу 18 до 19 степени. Нешто постабилно времето ќе биде во недела, која ќе има само услови за краткотраен дожд, додека во среда и четврток ќе дува засилен северен ветер, што ќе предизвика и благо опаѓање на температурите. Сепак стабилизирање на времето се очекува од четврток. Утре во музеот на Тетовски крај, поранешен дом на Арама, пред тетовската јавност ќе биде представена музејската поставка насловена како Ковчегот на љубовта. Истата е збир на стари предмети кои датираат од 50-тите години на минатиот век, чие потекло е поврзано со доаѓањето на луѓе од Хрватска во Штип. На настанот како специјални гости ќе настапат членовите на градскиот хор Штип 2019. На 22 април сабота, со почеток од 18 часот во просториите на музеот на Тетовски крај, односно во поранишниот дом на Арама, ќе биде отворена музејската поставка Ковчегот на љубовта. Поставката е збир на стари предмети, ракотворби, традиционални носи, чипки и други предмети кои датираат од 50-тите години на минатиот век, а чие потекло се поврзува со доаѓањето на луѓе од Хрватска во Штип. На отворањето на музејската поставка специјални гости ќе бидат членовите на Штипскиот градски хор Штип 2019, кои ќе отпеат сплет на македонски и хрватски песни. Градскиот хор Штип 2019 под раководство на Бажа Лазаревски бележи богато музичко портфолио, исполнето со настапи низ Македонија, но и во странство, како во Турција, Хрватска, Бугарија и Србија. Хорот е препознатлив по негувањето на македонските народни песни без исклучок на македонските поп нумери. Музејската поставка Ковчегот на љубовта, која доаѓа од Штип, оваа сабота за прв пат ќе биде представена пред тетовската јавност, а како домаќин на настанот се јавува Македонско-Хрватското друштво Тетово. Влезот на настанот е слободен. Thank you.
Ви благодариме на вниманието со кое не следевте. Пријатно!